prva pobjeda za Metalurg. Liga šampionije čeka s kime dvidi. Imate tamo povoljen rezultat 40 na minuti, svega konečna pobjeda. Pa se spremavme dolgo za ovo takmica. Таму имавме само еден тренинг дека игравме во Силкеборг, па најначе дојде гостувањето во Русија, во Москва. И се справавме за Чековски веќе една недела, а ни помогна и засилувањата денеска. Влеговме во ротација, во трчање и мислам дека резултатот си дојде на место. Колку помогна овите засилувања? Па како што кажав, тие помогна за наша ротација. Влеговме во трчање, трчавме скоро 60 минути, што е тешко за денешниот ракомет. Треба и да се бориш и да трчаш и мислам дека со нив веќе сме по-комплетна екипа. Дали може да очекуваме нови успеси за Металург? Па можам да кажам дека ова е само наш почеток и не, да не бидете изненадени од нашите успеси во скоро време.